кулминираше литературната манифестација Илинден 2015, со тоа што на едно место беа собрани 26 познати и еминентни автори, меѓу кои и докажани пишувачи во светски рамки. Веле Смилевски, Раде Силјан, Паскал Гилевски, Стојан Тарапуза, Иван Чаповски, Гордана Михаилова Бошњаковска, Јожеф Бенце, амбасадор на Република Унгарија во нашата земја, Ана Баграјана од Украина, Димитар Христов од Бугарија и Лjerka Тот Наумова од Хрватска. Во прекрасен амбиент, Домот на културата беше исполнет, а посетителите ја имаа таа ексклузивна можност да ги почестат своите сетила со убава и богата реч. Задоволството не го криеше ниту градоначалникот на Илинден, Жика Стојановски, кој го отвори овој величествен поетски митинг „Стихови за душата“, бидејќи, како што рече тој, „Горд сум што денес и цела оваа седмица општина Илинден е средиштето на културата во нашата земја, центар на македонската и балканската поезија.“ Општина Илинден вечерва има чест да биде домаќин на поетскиот караван на Друштвото на писателите на Македонија, што го сочинуваат повеќе од 25 автори. Вистинска привилегија која што не се случува секој ден. Затоа ве повикувам сите вечерва со добри мисли да им се препуштиме на стиховите, полнејќи се со позитивна енергија и со искрена благодарност на сите поети и писатели кои што се вложија себе си, својот дух и енергија да ја стават на хартија и да ни ја пренесат сите нас вечерва да уживаме. На присутните во името на Друштвото на писатели на Македонија им се обрати претседателот Веле Смилевски, кој го истакна своето задоволство што присуствува на ваков настан. Претставува чест поетите, членови на ДПМ, да настапат на овој прекрасен настан, манифестација во Домот на културата, кој последниве години се издигна во символ на продуховеност и творечки устрем, во што несебично вложува општината Илинден, пример за културен препород со низа сегменти, меѓу кои е и библиотеката со богат и разновиден книжевен фонд. Денешнава средба се одржува во соработка на општината Илинден и Друштвото на писателите на Македонија, како пример на взаемните настојувања за афирмација на проверените и потврдени културни и книжевни вредности. Во оваа смисла му изразувам посебна благодарност на магистер Жика Стојановски, градоначалник на општина Илинден, за неговата иницијативност и пресретливост во организирањето на една ваква специфична, оригинална и важна поетска манифестација. Гостите го впиваа секој изговорен збор од поетите и авторите кои читаа сегменти од своите дела. Бурните аплаузи беа потврда на тоа. По сите делби и преселби, по сите изгубени битки за кого да пеам, главо неверна, пеј за изгревот на сонцето и за лицето на животот, пеј со добра мисла и со уста силно што љуби, пеј со глас на слави и со молитви што лечат болести од осама и тага, ми вели ѕвездата скриена во очите на моите рожби. Ако сакаш да излезеш од дома, одиш кон излезот од куќата, но не можеш да излезеш. Одиш кон другата врата и кон другите врати. Гледаш, сите се затворени. Се упатуваш кон прозорците. Еден по еден се обидуваш да ги отвориш. Одиш кон малите прозорци од бањата и од вецето, но и тие се затворени. Се упатуваш кон решетките од гаражата. Низ нив не можеш да се провнеш. И тогаш забележуваш една ненамерна дупка во ѕидот низ која што поминуваш. Кога ќе угрее сонцето, жените од Кавала одат кон Белото море. Жените од Кавала, црнината на Кавала. Тишината на морето е во нив. Носејќи ги кошниците со везови, нечујно, како паднати китки врз песокта, се губат меѓу луѓето одстрана дојдени. Жените од Кавала, крстовите на кавала, патиштата, бранот не чуе, се тогаш моли. Купете ги овие везови, во нив е маслиновото дрво, со жарта на кавалчани, во нив е соколот на секнатата река, црнката на зборот пеплосан. Жените од Кавала, коршумите на Кавала, одат кон морето, со други зборови, заменето. Добро вечер, почитувани дами и господа. Skopje vár. Ülök a város tetején, belülről látom, s érzem én, átlátok falak rejtekén, pulzáló élet zenét. Magamba szívom szellemét, elérem az ég peremét. Élem a vaddisznó neszét, harsány madarak énekét. Szellő elől bújnak a fák, szórják viráguk illatát. Alul a Vardar megcsodál, felül a vadnő ölel át. Доаѓам. Во своите чизмички со ситни чекори шлапам. Во секое вирче на патот, во кал доаѓам, се враќам. Цврсто, силно со нозе в земја удирам. Во кал, во вода, насекаде вода. Таа вода во мене, немирна, нескротена од поројни летни бури во месингов сад собрана, па во мене истурена. Каллива и таа, отстојана, пожолтена дождовница солена. Сите мои солзи во неа, сите твои солзи во неа, сите солзи. За зајачето, за мачето, за петлето, за мене, за тебе, за сите. Сите солзи, сета вода, сите бури, сите нестабилни молекуларни соединенија, сета вода и сода за свински сапун растворена во неа. На учесниците во манифестацијата градоначалникот Стојановски им врачи признанија. Со организација на овогодинешната манифестација Илинден 2015, локалната самоуправа докажа дека дава безрезервна поддршка и дека е голем чувар на културните вредности, традицијата и автентичното.